Здраво на сите. Сега ќе го разгледаме новиот апгрејд, односно новиот модул за испраќање на SMS пораки низ самиот систем. Ова би било доста корисно во текот на летото, кога имаме тргнување со автобус, или можеме да испратиме генерални услови за чекин време, чекаут време на патниците кои патуваат со сопствен превоз. Тука имаме од 1.5. еден тест аранжман, кај што наместено е дека патниците одат со автобус. Во делот операции, каде што ни се листата на соби, патната листа, имаме испрати SMS тргнување и тука имаме филтер за сите патници кои патуваат со автобус. Оваа вила со тест податоци. Можеме да видиме дека имаме два патници со автобус и дека тука имаме веќе испратена порака, ова е кон мојот личен број. Меѓутоа, доколку сакаме да испратиме дополнителна порака само до еден патник, можеме да кликнеме на копчето Send, да пишеме порака, истата да ја испратиме до 160 карактери, или можеме да ги селектираме сите патници, да кликнеме испрати до избраните и можеме да пишеме тргнување за вашиот аранжман за Хрватска, 30.04., 6-та, во 15 часот сабајле кај паркингот Борис Трајковски. Сала. Кога ќе кликнеме испрати SMS, системот го повикува API-то, праќа и можеме да го видиме и статусот, дали SMS-от е испратен. Имаме и доказ дека истата порака е испратена. Доколку пораката не се прати, исто така имаме докази кога е падната и системот ќе ни даде ерор. Тука можеме да ги видиме пораките кои се пратени, а дополнителни, доколку сакаме да ги известиме патниците кои се со сопствен превоз, тоа го правиме во чекин, чекаут SMS. И тука системот ќе ни ги филтрира само патниците со сопствен превоз, или доколку сакаме да испратиме порака за кога е враќањето, исто така од тука можеме да ги селектираме истите патници кои треба да се вратат од истиот термин, од Болт, и да им испратиме порака за враќање. Гледате дека статусот не е пратено, бидејќи сѐ уште не сме им пратиле порака за враќање. Тоа е тоа на кратко околу модулот со SMS. Ви благодарам.